канализационниот систем Мало Конјери, бидејќи пред неколку месеци напоменавте дека од републичко ќе дојде на општинско ниво и на таков начин ќе може да се менаџира, да се раководи, да се доизгради, заради тоа што само половина од канализационниот систем е подготвен, колку што е јасно. Така е, така е тоа што сум одговорил, стоам за тоа и така и ден денеска. Моментално, како што и тогаш одговорив, тргнаа работите во позитивна смисла. Министерството за транспорт и врски побара од Општина Прилеп оформување на комисија, два члена се од Општината и еден член од јавното комунално предпријатие. Во Скопје се предадени сите документи што постојат за самата мини прочистителна станица за населено место Мало Конјари. Документите ги има Општина, моментално работи на упис на самата прочистителна станица во Мало Конјари. Постапката очекувам дека за две недели или три најкасно ќе биде завршена во Општината и потоа ќе остари на наредна, прва наредна седница советот да ја предаде на јавното комунално предпријатие Водовод и некаде приближно еве сакам со бројки од 1 септември јавното комунално предпријатие ќе почне да стопанисува со мини прочистителната станица во населено место Мало Конјари. Тогаш, како што кажав, ќе бидат завршени етапно сите приклучоци во населеното место и постоечките што беа со самиот проект ќе бидат проверени и ќе биде ставена во функција целосно мини прочистителната станица. Значи, еден рок до крајот на годинава ќе се реши проблемот. Да, проблемот веќе од месец септември ќе почне етапно да се решава. Тоа значи етапно поврзување на сите установи, ќе се почне од најпрво што е нормално да се почне со училиштето и со секоја една куќа во населеното место. Бидејќи дневна тема, кажавте, но сакам уште еднаш да прашам. Ај конкретно со инарече.